На вчерашните предвремени парламентарни избори во Кочани победи СДСМ и коалицијата Можеме со 484 гласа разлика од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за обнова на Македонија. Односно, СДСМ освоија 7660 гласа, а ВМРО-ДПМНЕ 7176 гласа. Покрај дадените гласови за најголемите политички партии, Кочанчани својот глас го дадоа и за помалите политички партии, како и за албанските. Демократската партија на Албанците, ДПА, освоија 32 гласа. Политичката партија Демократи 28, Левица 675, Алијанса на Албанците и Алтернатива 23, Глас за Македонија 47, Граѓанско-демократска унија 179, Интегра 291, Демократската унија за интеграција, ДУИ 410, Социјалдемократската унија 52, Никогаш Северна, Само Македонија, Единствена Македонија 47 и МОРО Работничка партија 92. Според добиените податоци од Општинската изборна комисија во општина Кочани, од вкупно запишаните 32.659 граѓани со право на глас, своето гласачко право го остварија 17.506 или 53,62%. По овие првични резултати, двајцата кандидати за пратеници од Кочани, Миле Левков и Марија Ангелова, ќе влезат во новиот парламентарен состав. Во општина Виница на вчерашните парламентарни избори победи ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Обнова на Македонија, кои освоија 4284 гласа, наспроти СДСМ и коалицијата Можеме, која освоија 3463 гласа. Во општина Зрновци, ВМРО-ДПМНЕ освоија 713 гласа, а СДСМ 449. И во општина Чешиново Облешево, ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата освоија 1786 гласа, а СДСМ 1240.